премалку заврши меѓународниот карневалски дел, она дефиле на кое што прилепчани можеа да ги видат безмалку сите маски кои дојдоа како гости на Прилепскиот карневал прочка 2016-та. Сега пак сите тие се преселени во, како исто и во Струмица, во кафулињата, во кафичите, каде што под маска се прославува овој православен и христијански празник. Соговорник ни е градоначалникот Мајран Ристески, 1000 учесници, над 300 поединачни маски од Македонија, од Бугарија, Србија, хрватите и словенците, бидејќи истовремено се одбележува и празнува прочка, оваа година отсуствува. Па да, навистина беше доста богат овај карневал, со многу маски, преку 1500 маскирани луѓе продефилираа на официјалниот дел. Да не заборавиме и дека вчера беше прекрасно со основците и од градинките, детскиот карневал. Овие денови, целиот викенд, Прилеп живее во знак на овој карневал, кој е 16-ти поред, карневалот прочка 2017 година. Иначе имаше навистина доста интересни маски, различни тематики, пред се се традиционални маски кои го отсликуваат под небието од каде што доаѓаат маските. Ги имаше од Прилеп, од Македонија, од Бугарија, соседна Србија, Албанија и Италија. Меѓутоа, ете, ова година, бидејќи се поклопува прочка со карневалите во другите држави, например Хрватска, Словенија, кои ни беа традиционални гости, беа изоставени овие маски. Меѓутоа, тоа не значи дека виднина ќе бидат присутни тука, бидејќи овој карневал од година во година се повеќе и повеќе расти. И карневалот прочка 2017 година представува еден голем туристички бренд не само на градот Прилеп и на Република Македонија. Традиционално карневалот го одбележаа прилепските мечкари, која е една традиционална историска вековна маска која обстојува овдека во градот под Марковите кули, секогаш возбудува најголемо внимание, а има донесен голем број на државни меѓународни награди од различни карневали. И покрај тоа што живееме во малку турбулентно време, малку повеќе турбулентно време, сепак на карневалот забележливо во последниве неколку години доаѓа во предвид исклучително само традицијата. Па да, традицијата, традиционалните маски кои ја отсликуваат традицијата, културата, историјата на различните народи, различностите. Меѓутоа, исто така има и многу мајтап шега, изоставени со оние политички маски кои што беа предходните години, а тоа пак дава и еден посебен шмек на карневалот за да привлече голем број на туристи од државата и од регионот. Да напоменам дека со завршувањето на официјалниот дел и не завршува карневалот, продолжува вечер во сите дискотеки, кафичи, ресторани, буквално целиот град живее во знак на овој карневал. Имаме многу маскирани луѓе, а нашата традиција пред се беше да малите луѓе, помладите луѓе ги натераме од најмала возраст да можат да се преправат и тоа да остане традиција во наследство на идните генерации. Да напоменам, еден проект кој што го подготвува локалната самоуправа е секако е музеот на карневали, односно музеј прочка кој ќе се вика во централното градско подрачје со голем број експонати маски кои продефилирале сите овие 16 години на карневалот и се спремаме за една летна верзија на карневалот, тоа би било еден модерен денс карневал со што ќе се збогати туристичката понуда на нашиот град. Оваа година, колку што имав можност да забележам, семено и традиционално не се маскиравте. Па ова година изостана такво маскирање, меѓутоа тоа не значи дека вечер ќе бидеме маскирани по кафичите. Така, како и сите веќе и може да се забележи во кафичите, во кафулињата, во центарот на Прилеп се уште се празнува, така ќе биде и ова вечер. Ова вечер, овој ден е и за проштевање. На кого му имате сгрешено најмногу? Па видете, пред се христијански е да се побара прочка,
од повозрастните, меѓутоа бидејќи јас сум и градоначалник на општина Прилеп, во овој момент побарувам прошка од сите граѓани на општина Прилеп. Тоа е традиционално, досега на никој немаме сгрешено, се надевам така ќе биде и понатаму. Во секој случај, многу му посакувам многу здравје, среќа, радост, успех, да има градот Прилеп и Република Македонија и да се радуваме за убави работи. Добро, вие мислите дека му немате сгрешено, но сепак прошка и прошка побаравте. Ние имам подготвено една анкета од денешните учесници на меѓународното дефиле прошка 2016-та. Режија да ги видиме. Традицијата ни е да прогониме злите сили за добро, да има здраве, штастие и највече деца во всички домове. Не сме за прв пат. Участваме тука во Прилеп за втори пат. Покана од... Могу вам рече да нам се многу свиѓа карневал. Лепо е све. Па, јако е леп, лепа атмосфера јако е у граду и уапшто на карневалу. Ние представуваме са Орашечки Джамалари и од општина Куманово сме, јас лично, поп, другите имаме сите тие репрамоти. Во 2015 година трето место освоено, убаво е овде да се присуствува. Имаме во 2001 година освоено, снимено документарен етнолошки филм Орашечки Джамалари, а снимка, маските беа од секојдневниот живот. Што означува Джамалари? Джамалари означува во монографијата на Орашец имаме барано. Традицијата е стара преку 100 години. Иначе негување на стари обичаи преку личностите што ги представуваме секојдневниот живот, токму на Василица ги правиме. Со, рековме, традиционалното прославување на прочка по кафулињата, кафичите и домовите, продолжува оваа голема манифестација. Време е и ние да бидеме со семејствата на ручек, да побараме прочка од постарите за грешките, намерни или ненамерни, кои што како личности ги имаме направено. Ја користам приликата и ние како Канал 5 од нашите гледачи да побараме прошка за евентуалните грешки кои ги имаме направено во изминатава година. Од Прилеп, Тања Толку.